Синоќи започна 24-тото издание од меморијалниот турнир Владко Петров во Штипска чардаклија со интонирање на химната на Република Македонија, збогатено со одлична кореографија. Почитувани, добре дојдовте на 24-тото издание на меморијалниот турнир во мал фудбал Владко Петров, еден од најголемите турнири во Штип и околината, најсилниот сигурно, традиција која што трае, сето тоа во чест на Владко, наш сограѓанин, загинат војник во 2001 година. Турнирот синоќи беше отворен со два натпревари, а од вечерва ќе се играат по три натпревари, секоја вечер до комплетирање на групната фаза, односно до 27 јули. Да се заблагодарам на сите помагатели, спонзори кои што го овозможија овој настан. Оваа година сме навистина изненадени, бидејќи ги има во голем број. Благодарност до Општина Штип, која е помагател и поддржувач на настанот. Благодарност до сите вас присутни гледачи кои што денес дојдовте и ја исполнивте оваа вечер да биде поубава за нас. Да се надеваме дека вака ќе биде и во текот на наредните денови. На овогодишното издание учество ќе земаат 20 екипи кои ќе бидат поделени во четири групи по пет екипи. На екипите им благодарам најпрво што се пријавија, што земаа учество. Им посакувам фер и коректна игра. Се да помине во најдобар ред. Првопласираната екипа на овогодишното издание ќе освои 130.000 денари, второпласираниот тим ќе освои 70.000 денари. За третото место е предвидена парична награда од 40.000 денари, а за четвртото место е предвидена награда од 10.000 денари. Дополнително ќе има награди за најдобар играч и најдобар голман. Големото финале од турнирот традиционално се игра на 2 август, а истото е закажано за во 21 часот и 30 минути.